Празниците вообичаено го зближуваат семејството, но и ја омекнуваат душата па ни отвараат нови хоризонти кон хуманоста. Токму таква е и предвеликденската атмосфера кај нас. Вчера во просториите на Средното училиште Јоси Броз Тито, учениците на дело ја покажаа својата креативност. Почнаа со музика. А продолжија со хуманитарен базар на кој што беа изложени великденските декорации, подготвени од гимназијалците во Брос. Освен својата креативност, преку базарот ја покажаа и својата хуманост. Па собраните финансиски средства ќе ги донираат во институција за деца со посебни потреби. Ова не е прв ваков настан организиран во ова училиште. Во текот на цела година се организираат настани во кои што се вклучени и децата, но и родителите и професорите. Со вакви деца, нека не ве плаши и днината на оваа земја. Во сигурни раце е. To keep you satisfied.